is very difficult. Навистина е тешко, значи, да се направи напад. Имавме дури шест промени во тимот. Меѓутоа, успеавме да составиме тим од 11 играчи во поле. I thought the three positive Грешката во одбраната беше навистина катастрофална, меѓутоа тоа се играчи кои оно што сака да ги провери, што повеќе да им даде шанса. Смета дека во овој тим вечера кој што настапи има пет играчи кои се на врвно ниво во нашата репрезентација. Она што ќе се обиде да го поправи во наредниот период е тоа да ги реши проблемите во нападот и сигурно дека ќе се бара уште еден добар квалитетен играч во средниот ред. Најважно е играчите кои што ќе играат во репрезентацијата да играат во своите тимови, бидејќи, како што знаете, во следните квалификации најверојатно ќе се играат двојни термини сите натпревари, значи петок и вторник, а тоа се навистина тешки натпревари за играчи кои што не играат во своите клубови и немаат доволно физичка подготвеност и натпревари, ќе биде навистина тешко да го издржат тоа темпо. Селектор Тошек смета дека катастрофална била средбата со Ерменија, додека за останатите средби е задоволен од прикажаното и сигурно, како што кажа, не очекувал такво издание на нашата репрезентација. Една од основните работи, значи, кои не сака да ги повторува, на кои ќе мора да работи, тоа се жолтите картони и дисциплината на тимот на теренот.